Бившиот градоначалник на Делчево Дарко Шехтански на новиот Горан Трајковски во наследство му остави планирани, но не асфалтирани улици. Денес на примопредавањето на функцијата Шехтански од Трајковски побара да ги реши граѓанските проблеми кои тој не можел во изминативе 4 години. Сите тие проекти кои што ги имаме почнато, кои што беа до некој степен реализирани, тој успешно да ги заврши. Пред се се надеваме дека, ете, улиците кои што останаа недоасфалтирани, Питу Гули, Светозар Марковиќ, Маршал Тито, проекти за кои што се веќе обезбедени средства, дека во наредните денови ќе бидат реализирани. Меѓутоа, како проект кој што е од огромна важност за општина Делчево и за сите граѓани кои што живеат во општината, е филтер станицата за вода за пиење со која што го решаваме проблемот со чиста вода за општина Делчево. Она што е добро за граѓаните ќе се заврши и тоа во најкраток можен рок, истакна новиот градоначалник на Делчево Горан Трајковски. Јас како нов градоначалник ќе ги реализирам сите започнати проекти до крај, кои што се за доброто на граѓаните, на сите луѓе во Делчево и општината, и исто така, значи, и проектите кои што се метнати во мојата програма, кои што мора, значи, буџетски да бидат покриени во наредниот мандат од 4 години. Организацијата на општината ќе ја подигнам на повисоко ниво, административните службеници, секој, значи, да си ја свати работата за озбилно. Освен градоначалник од редовите на СДСМ, оваа коалиција на локалните избори по 8 години го освои мнозинството во Советот на општината. Инаку, решенијата на новите советници и градоначалник Општинската изборна комисија им ги додели вчера.